овозможено од Меркур Македонија. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте, вие сте на Телма, ние сме во хотел Лимака, ова е нешто конкретно. Денешната тема ни е спортска. Теретана, за некого викаат дека е втора дома, а за некого е место каде што се собираат испотени мажи. Некои викаат дека тоа им е издувен вентил, а пак некои таму се јакнат храброста и самодовербата. Денес ќе се прашаме и како тоа физичкиот изглед, кој што генерално е приоритет број 1 за жените и секогаш им дава ветар во грб, стана приоритет број 1 и за мажите. Заради кого вежбаат мажите? Заради девојките, заради себе или заради другите мажи? Дали во теретана може да се стане подобар човек? Дали со дефинирањето на телото, низ издржливоста и дисциплината може да се креираат и сопствените цели? Или пак напротив, како што растат мускулите, така растат и комплексите. Денеска имам квалитетни, компетентни и докажани гости во своите бранши. Еве ги! Иако сите мислат дека Мирко е роден набилдан, тој прво бил гимнастичар и тоа одличен. Ама еден поглед на мускулите на еден билдер, за секогаш ќе му го смени погледот кон вежбањето и правецот во кој ќе се движи неговата професионална кариера. Инаку, тоа е фаќач на крстот од 2009 година. Мирко Петровски. Тоа е првиот прогласен апсолутен шампион во бодибилдинг во земјава. За него во Битола викаат дека е легенда. Познат е и како Шварценегер од Широк Сокак, иако има доживеано семејни трагедии. Тоа на ликот не му се познава. Насмеан и секогаш спремен да ве мотивира со ура! Зоран Лазаревски Паљото. Таа ја знае тајната како мајка и после 2 деца може да има совршени стомачни и извајани мускули. Освојувач на неколку медали во бикини фитнес, а неа ќе ја прашам како не му е страф на незиниот сопруг да ја шета толку згодна. Цветанка Огненовска Аврамовски. Таа е атлетичарка, кралица на Скопскиот маратон. Нема трка во земјава каде незиното име не се нашло во првите 3. Авторка е на 2 книги, а трчаше и на избори. Незиното мото е кралицата ќе издржи. Весна Кираџиева. Добре ми дошле. Добро време. Замерки на најавите? Нема. Погодив дека си гимнастичар и дека го имаш фатено крстот 2009. Да. Ќе бидеш пак гимнастичар или пак ја скокаш по крстот? Скокав по крстот сега пак, мислам се избањав во Охрид. Аха, ама не го пак. Гимнастичар ќе бидам пак. Да? Да. Добро. Вие, некој од вас амбиции да за скокање по крстот? Мажот ми секоја година скока по крстот, 2018 година мислам дека беше тоа кога го фати и таа година се роди керкави. Ај, па е, стречичка. Таму? Кај тебе, како е? За скокање со крстот? Да. Не знам, никогаш ми нема дадено таква идеја, а не знам зашто. Ба, добро. Жени смеат да го заскокаат по крстот? Јас мислам дека смеат. Не знам дали смеа технички, туку мислам дека онака по-провокативно би било интересно, посебно по филмот, како се викаше на Лобина Митевска или тоа на Митевска да. Што го режираше. Мислам, јас го гледав и беше многу инспиративно за мене. Дори да се подразмислиш, може би. Да, или евентуално да направам истата фора, да застанам под камени мост, кој ќе скокна си театар. Ама немој, со такви финти, немој, ќе ги чујат, знаеш дека... Не кажуваме, да. Добро. Паљо, дај прво да слушнам за прекарот. Како и што значи тоа? Мислам, вие во Битола сите имате уникатни прекари. Сите имат прекари во Битола, тоа е дека е долга традиција. Добро. Да не збораме се за прекарите, има многу прекари, за сите, за поеќето ги знам историјата како настанале, еве за мојот. Од секогаш бев хиперактивен и како дете бев многу хиперактивен. Немирен, ама не во штетна смисла на зборот немирен, туку бев станал забавен, смешен. Темпераментен, сега поново се вика, да. Моето дете е хиперактивно и темпераментно. Да, и тоа што бев многу смешен, првиот прекар што ми го извадува негде на 8 или така 7-8 години, паљачот, врски шут. Тие што ги забавуваат кралоите, цароите што му правеа смешки. И после како што растиш се не може не одговара паљачот, така детски изгледа и го скратија на паљо и така. На паљото, ама блага форма. А духот си остана. Кај има подобри билдери во Скопје или во Битола? нескромно можам да кажам дека бодибилди го потекнува. Пазит ли ти не знаеш Битола? Јас можам да потврдам. Како? Јас како скопљанец можам да потврдам. Дека бодибилдингот потекнува од Битола и дека идејниот татко е Паљото? Е, не. Не? Не баш така. Не баш. Појке луѓе се. Не голема легенда и појке луѓе. Допринел премногу во бодибилдингот и во афирмација на спортот. Нема да се налјоти никој дека потекнува од Битола, мислите? Или тоа си е историјата, си е една па една? Тоа се факти. Факти. Да. Добро, факти. Окей. Мирко, тебе кога прв пат те снимав, тоа беше некаде 2005 година, тогаш ти го постави прашањето вака. Мирко, колку јајца имаш изедено? Слушај, тогаш ти ми рече, мислам дека Снеже тоа е некој поластан. Сега не знам дали е во вредност или во зафатнина. Сега сакаш да ми кажеш дека веќе со времето си изел цела куќа јајца? Јас сум геноцид за пилење. Многу јајца, последните активно 25 години по 20 на јајца, така да многу е тоа. А сега веќе не. Сега веќе како секој нормален човек. Сега преиде на кокошките. Не, воопшто не сакам да видам пилешко. Добро. Ајде сега да ми кажеш како му е на мажот ти, дали му е голема обврска, дали чувствува оптеретување, да те шета волку згодна? Воопшто не, заради тоа што има на вистина голема доверба во мене. Значи, тоа беше, да речам, причина плюс за да можам да го правам тоа што го правам, нели? Само да те прашам, ти дојде со идеја или он некако ти ја... Јас дојдов до идеја. Ова идеја мене ми беше уште, да речам, кога бев девојче, значи уште кога не бев мажена, кога не бев со обврски со деца, ама повеќе и поголем предизвик ми беше тоа да го направам откако ќе оформам фамилија, отколку претходно. И што ти вика, нема гајле срце вежбај, ама по дома да ми се шеташ, не? Не баш. Значи, на почетокот имаше малце некои предрасуди околу фазата, самиот процес. Како сето тоа се одбиваше, како тоа сето траеше, да речам понатаму, бидејќи и се запознаваше со самиот процес, тој самиот. Значи, јас го воведував чекор по чекор како сето оди тоа и се нешто ново дознаваше. Секоја работа, значи, што беше поврзана со тој процес, се нешто како од ведро небо доаѓаше за него и јас морав да му објаснувам на секој, но сепак тој е човек без предрасуди во секој случај, современ човек, значи модерен, со таков начин на размислување. Паљо, дали е така, потврдува и пошто се знаете. И кума му сум негова, така да слободно. Знам се кума и па модерен е многу, е се си пресади коса. Е па тоа е тоа, значи навако. Чекај, како иде тоа, што повлекни згодна жена, пресадување коса. Ние со Мирко не ги ме да пресадуваме. Ако може да падне, што повлекни. Ако да, ако да. Ни фен, ни чешел, ни... Помлади вака изгледате. Во секој случај, значи, човек со разбирање, човек со големо срце и пред се... влагам до теретана кога ти вежбаш, или? Тој доаѓа во теретана само да ги види справите и да ги гибни. А справите да ги види. Не вака да направи, само да види. Еден поглед да мари да ги спроба. За проверка, знам, добро. Дали чкрипи некоја, сајлата пред кинење, дали сум доволно безбедна. Да не се повредиш ти. Да не се повредам, точно. Се за мојата безбедност и сигурност. Добро. Весна, слушај го прашањето сега за тебе. Кога трчаш на кејот на Вардар, од левата или од десната страна трчаш? Зависи од која страна ја угледаш кејот. Така ли? Да, мислам дека секогаш сум од левата. Добро. Држи се до левата страна. Добро. Е сега вака, вие два... Тука седам. Затоа седиш до најлево, знам. Најлево. Знам. Е сега вие двајцата баш вака спротивно сте седнати, меѓутоа генерално имате и нешто друго заедничко освен нели спортот. Значи двајцата бевте кандидати за градоначалници, нормално нели, на различни општини. Меѓутоа која е идејата да спортист се кандидира за градоначалник? Дали му треба себе докажување, некаква потврда или не знам, нов предизвик? Зошто? Јас лично за мене можам да одговорам дека сум потекнувам од една од 6 најстари фамилии во Битола, роден сум на Широк Сокак. И лично сум емотивен и имам чувства за градот. И исклучиво само заради тоа два пати се имам кандидиран за градоначалник со голема желба и елан да направам некоја промена. Во сите знаеме во каква држава живееме, се што важи за свето, обратно важи за Македонија. И зошто не те избра? Затоа што само партиски мора да бидеш определен за да те одберат. А, така ли иде тоа? Е, одма кратко. Е, па, слушај, седиш десно, на кај десница да идеш. И само кратка информација. Да. Значи, во Лондон го одбреа комичар од 20 години, што беше на улица Пантонимичар, тој е градоначалник. Најпојки успех имае. Во Њујорк одбреа кикбоксер и тој имаше голем успех, али тоа зборам за освето кај нас тоа. Па и во Америка Трамп да се случи. И Трамп го одбреа. Реган беше глумец каубоец, па го одбреа за председател. Е, па ништо, трета среќа се. Како за се што сме далеко така. Не, ништо не е далеко. Близу е. Кој беше твојот отпор? Си бараш значи... едноставно да гледаш во какво општество живееме и барем не веде, јас за себе ќе зборам, некоја повисока цел, не беше само тоа дека треба промени конкретно во самата општина, туку генерално во целата држава. И тоа ми беше како еден вид на начин на чекор, каде што ќе отидам еден чекор понапред. Да ги растрчаш сите низ државата. Да, ги растрчам. Концептот е дека ако си спортист, нели помалку имаш време за образование, за елоквенција и не сметаат за најинтелигентните сештества. Стварно? Да. Стварно важи тоа? Дека ако си спортист? Да. Еве прашајано кога сум одела по интервју така, знаеш, подруго разговараш, начинот на кој што се изразуваш во контекст на другите спортисти. Те доживеале нешто такво, Мирко, ова прв пат јас го слушам. Јасно е. Да те потценат како спортист? Да. Шварценегер беше гувернер на Калифорнија, најјаката држава во Америка, никој не го потцена. Секоја зборува како Шварценегер од Широк Сокак. Да, од тој аспект. Меѓутоа кога зборуваме на пример од аспект фудбалери, кошаркари, ракментари, тоа е воглавно како замислата на тоа. Тука да, тука може како изгледа еден спортист, никој не е спортист. Помалите спортови да. Дека е екипен спорт и дека да. Кога се работи за индивидуален спорт, малце концептот и размислувањето на спортистите е. Имаат предрасуди луѓето, да? Да, барем јас така го имам доживеано. Да, што му фали на спортистот? Дисциплина има, храброст, освојува медали, значи знае нели е компетентен да биде на јас се согласувам, меѓутоа да, ете тие концепти некои остануваат на тој аспект дека можеби не се најквалитетните кадри. Ние во 30 години магистри, доктори видовме што направи. Не се спортисти. Магистри, доктори. Да, имаме нови генерации за докажување дека не е тоа така. Ќе биде. Добро. Мислам дека тоа важи и што многу од поодамна. Јас сум и физкултурно завршив и с факултет за физичка култура и луѓето со понижување, ама подруго гледаат, кажат ај див завршил. Дојде заврши прво. Да, така беше. А физкултурно. Физкултурно едно од најаките беше тогаш барем едно од најаките средни школи и гимназии. Покрај тоа што треба да си активен, да имаш практична настава, имаш исто и теоретска. Така да. Добро. Ајде одам сега понатаму и значи вака. На почетокот воведот беше дека нели физичкиот изглед е приоритет број 1 за жените. Меѓутоа, како тоа стана физичкиот изглед бога ми приоритет број 1 и за мажите, па по Instagram фрчат слики со сикспекс, па фрчат слики со мускули. Како тоа дојдовме до тоа да мажите повеќе сакаат да бидат и навежбани и подобро да изгледаат? Тоа од Битола ли исто потекнува? Не? Од Целсето потекнува и од Битола. Да, ама сакав да кажам дека на самиот почеток кога почнаа луѓето да вежбат тренинг за снага и да го обликуваат телото, беа мажите. Многу покасно се уклучија жените. Многу со предрасуди гледаја како жените дека како вежба ќе биде како машко, не знам што, од поќе мускули, ама за има еден куп категории и жените може да се одберат во која категорија сакаат да бидат. Например, бикини категоријата е баш јаствена, добра е, убаво изгледа. Сега тие што да се надпреваруваат во бодибилдинг, невкусно мене ми личи, лично за мој вкус зборам, женско со претерани мускули. А, така. Да. А иначе рекреативно, бикини, некои такви категории што изгледаат симпатично, тоа е супер. Затоа си одборавме и меката категорија. Да, така те пушти од дома, рекоа, иди вежбај, ама да бидеш како женско. Иначе другото пупу не важи. Мирко, ти имаш ли печаток дека повеќе мажите внимаваат на изгледот и повеќе сакаат да изгледаат добро? Па како што кажи Паљо порано, беше само теретана кога се каже поим за мажи. Чатпат на некој. Значи ние жените сакаш да кажеш дека ви се измешавме во теретаната? Да. Извини, молим те. Со тоа што доживеа се во кај мене во клуб има повеќе жени, неголи мажи, што е чудно, да. А порано имаше чатпат по некој девојче или жена ќе се појави така да и таа што ќе се појавеше ќе избркаат до душа. Тоа беше порано. Стварно сакам. И па на толку мажи една девојка ќе се појавили две. Како ја бркај, кажам. како ја бркаат, симпатично. Симпатично, у секој случај. Добро. Да, веројатно е така, се согласувам дека кога збориме паш онака за физичка работа, активност, теретана, секогаш мислам и јас сум долги години во спортот, секогаш било повеќе за машките, ама ако правиме сега некоја паралела со тоа грижа за физичкиот изглед, затоа што мажите мислам дека повеќе не одеа за толку за физички изглед колку повеќе за мажественост, да не изгледа. Немаше тогаш толку дотерување, немаше шминкери, немаше телефони за да се сликаме, да. Сега на Instagram што кажеш? Мислам дека тоа све се само шминкери кои што па да, е слободно ќе кажам. Кој сака не и со мене со Паљо, иако сме постари предизвикот, сите млади деца не ме прво. Ја за вас дајте еден предизвик после да видиме. Не, нема така да ве оста. Шминкери се сите, а тие што ставаат по Инстаграм се шминкери. Таа каде што одам, значи имам заприметено дека машките повеќе стојат пред огледало и се сликаат и повеќе посветуваат внимание на тој сликарски одел отколку на самото вежбање. Јас поке сум навлечена во вежбањето, сум, значи буквално кога влекувам таретана со никој не зборам, апсолутно со никој. И почнуваат. Добро, ти може ако слушај, ти може од други причини да не забраниле може. Проверка, има некој да не е за проверка. Дали кадарот е добар? Добро. Од кои причини сакаа да вежбаат мажите, веќе ја зачна приказната дека е за сликање за на Инстаграм. А кои се другите причини заради кои доаѓаат? Што вика, значи сакам да вежбам за да стекнам самодоверба или? Јас не кажав дека извини дека вежбаат за Инстаграм, напротив дека од Инстаграм вежбите се шминкери, шминка за да привлечат нели нешто. Инаку класичните вежби се класика и она што функционира. Кога доаѓа некој на во теретана, да разговара со тебе и ти кажува што сака да постигне или некогаш доаѓа со проблем? Кај нас да, пред се закажува тренинг, доаѓа мора за познавање, што сака да постигне, која му е целта и што викаат најчесто? Да се набилдам, да ме загледуваат по улица. Оние класика прашања порано беа, не сакам како тебе да станам. Да. Малку помалку од тебе, викам, добро. Првите 10 години се лесни, после се тешки, после полесно, така да. Тоа се прашањата, девојките сакам овде и слепи виш. Свадбарките? Да, свадбарките, класика, задник, сега е популарен или задник, што поголем. А сега сакаме да го зголемиме задникот, порано сакавме да го смалиме. Што викаат битолчани кои доаѓаат кај тебе во теретана? Зошто сакаат да вежбаат? И битолчаните. Сега ќе правам во мај 28 години фитнес Паљо беше постои. Да, ти се множат годините. Да. И многу ми се смешни кога ќе дојдат, ќе ви кажам са и машките и женските што машките идат и ми велат малце гради, имате рака за на плажа. И доста ми е толку. Не треба појке, не ми треба мене, И на Шварценегер наш му рекоа, јас не кем да бидам како тебе, Шварценегер му рекоа, не бери гајле, никош не може да биде. И демек малце, колку за напаша, спомнам како е тоа малце, тоа е како да му ги извеш тркалата на колата, да ја пустиш на удолница. Значи ти си едно комплетно тело од родвење, имаш листо, имаш нозе, раце, гради, значи како можеш да вежбаш само некој дел на телото, другиот да не го вежбаш. Треба во целина да бидеш целио, симетричен, да го вежбаш цело тело, да изгледаш како што треба. Или нозе некад никој да вежба, тешки му се нозете. Оти стварно се многу тешко. Како изгледаат тие што се со вака широки горе? Како Джони Браво. Како Джони Браво или како спортска кола со бандажи од југо или од пичо брај. Добро ги објасни добро. А девојките кога доаѓаат што бараат? Што викаат? Малце газо да си го кренам така задникот културно ете. Објасни. Да си го подкренам така задникот. Ба се друго не ми треба. Како не ти треба види го стомакот. Најголемиот проблем на женските овие тука портокалите двата види ги остана. Портокалите, ова е нов израз. Под лажичката. Добро. Само под лажичката имам маце сало. Јас и така маце цело тело треба вежба ги не може. Добро, вие како ги викате? Свадбарките тие. Добро. И тие сакаат да ги стегнат добро. И тие така мистимично не може, цело тело мора да се вежба од ладопетици да излезе добро. Никај женски, никај машки мора да има симетрија, не може да вежбаш одреден дел на телото, другиот дел да не го вежбаш. Многу глупаво ќе изгледа така. Нема да има симетрија. Добро е сега вака. Тебе ќе те прашам. Викаат дека жените се плашат да ги пуштат мажите во теретана од две причини. Да не случајно има некоја згодна вежбачка, или повеќе се плашат па да не се разгодни многу мажот, па да го загледуваат други. И вие ќе ми го одговорите прашањето. И од двете мислам дека. Така? Да. 50-50. За тоа ти викаш. Со тие што имам разговарано, значи поке првото. Да? Да. Заради тоа што поголем е сега процентот и на жени, така да има мислат дека одат со тој филм дека ќе запознаат некоја во теретана, па ќе почнат прашуваат, па ќе разменат број, така се тоа си оди чекор по чекор. Мада што не е баш така. Так, добро. Ако оди веќе за вежбање, зависи која е неговата цел. Добро, да се распраша по дома, има такви случаи кога се плашат жените да ги пуштат мажите у теретана? Не знам. Стварно не знам. Тие што доаѓаат кај тебе не си сплашени? Не верувам, не. Не? Добро. Мислиш дека држи вода ова, дека жените не сакаат да ги пуштат мажите во теретана, да не случајно видат некоја вежбачка или... Па са пак од мој искуство. А твое искуство, да, може. Во мојот фитнес клуб до сега се случени 7 брака, 6 веридби, 10 долги врски, 17 вработувања. Значи не да држи вода ова, ќе ви кажам и зошто. Алјо, имаме ли некој развод? Развод нема ниједен до сега. Јас мојо само првиот брак. Ти за сите. Само мојо. Добро, продолжи. Иначе, значи тоа држи вода, стварно држи вода. Зошто, сега ќе ви кажам, во ноќен клуб женското ќе клајмини, штикли, ќе се дотера, ќе се каче на некоја висока тераса и е недостапна, таа е недостапна, таа е кралица. А в теретана си е обично по хеланчина, не е напиена, не се замислува дека е кралица и многу е лесен контактот да запознаеш женска во теретана и да направиш нормален присебен муабет, отколку во ноќен клуб подейство на алкохол, подейство да не знам што, јас сум не знам кој и така натам. И затоа е опасно. Бракој, толку веридби, толку... И многу природен контакт може да направиш, природен контакт. На трките може ли да се склопат бракови? Што знам? Во трчање. Трчај си која ќе ја фатиш. Со прсте на така трчај. Има многу често случувано и кај нас. Мислам дека луѓето и за тоа и одат на вакви активности. Дали во теретана, дали на трчање. Социализација. Да, буквално тоа ни остана во денешното модерно време. Кога сме сите со телефони, некој вид на начин на како да се запознаеш со спротивниот пол или сустиот пол, кој како размислува. Така што да, ако сега во однос на тоа дали жените се плашат за своите мажи, ако тој отишол со намера, нормално дека ќе ти биде сосема сомнително, тогаш што и да направиш е залудно. Ама еве вака за луѓе кои што не се во некоја сериозна врска, ако не си мажена да си спортуваш, иди во теретана, ќе се омажиш или ќе се ожениш, така ли? Тоа ли е новиот слоган? Не баш, не значи дека 100% се успешни, ама добро де. Ама природноста на контактите. Тоа сега го наведуваме за да почнат да одат во теретана. За да почнат да вежбаат, а? Рекај мене имаше еден случај кошаркар, дојде на висока женска, знаеш кошаркарите сакаат високи женски. И тој убав и таа убава. Абе, една година одеше, таа е наточак, тој наточак подперен. Таа е натрака, тој натрака. Таа е ова. И молам Гоце, откажи се, леле, го кажав името. Не е битно. Добро било кој. Откажи се, молам со време, не се откажа, сега се во брак, си има керкичка и супер. Мирко, а ти имаш... Не знам, си доживеал нешто таква ситуација, да ги гледаш дека се меркаат некои, па да им помогнеш да се запознаат? Паљо знае колку врски, колку бракови, јас знам колку тајни врски имало, 42 сигурно. Тајни врски? Важно врска. Леле, сега, кога жените ке чујат, па тоа мажите не ги пуштат. Ако сте повеќе малку, нека така. Нека има љубов. Само мажите љубоморни, малку и жените така. Нека има љубов, нека има. Добро, добро. Во суштина, значи, викаме дека најпозитивни работи се случуваат во теретана. Меѓутоа, дали некогаш сте доживеале да, например, гледате нека некој кога доаѓа во теретана уште повеќе ќе се искомплексира заради тоа што не може да постигне тоа што го сака, не може да крева толку колку што сака, па да биде уште повеќе исфрустриран да вика ма што се запиша, дај ќе сидам во кафана. Тоа зависи од карактерот на тој што ќе дојде да почни со вежбање и да почни со тоа да го смени неговиот личен изглед физички, психички. Многу зависи од карактерот. Јас прв пат кога бев, сестра ми живее во Канада, во 88 година бев в Канада и влегов теретана таму. Во 88 овде бодибилдингот не беше многу развиен, така да јас немав кузнешо мускули, бев така нормално граден. Кога ги видов, мене не ми ја зедоја воопшто волјата, туку ми дадоја уште поќе волја, зависи од карактерот. И ми вели другар ме, ајде ме во друга теретана, овде гледај, баш овде упрам ќе вежбаме. А, ти се мотивираш кај што имаш големи мускули. Да, под кај ќе научам иначе. Значи се мотивираш се од Мирко, вака кога го гледаш? Како не? Сите си се мотивираме. Он ми е батко мене, јас од него се мотивирам. Добро, значи меѓусебност. Еве ја од Цеца и од Свесно. Да. И кога ги видов, за тоа време, значи, това му беа големи надпреварувачи се. И останавме таму и ми даваја волја, гледав како тренираат. Ама кај тебе сега гледаш дека некој има комплекси? Баш? Тие луѓе што имаат комплекси за вотеретан, имаат комплекси за цел живот, за се имаат комплекси. Значи тој е човек што е лузер, што се откажувал на самиот почеток, нема откажување. Мирко ја знае историјата моја. Од 87 се надпреварував, до 90 не бев прв. 3 години на секој надпревар, втор, трет, четврт, не изгуби волја. И после кога почнав да бидам прв, бев само прв. Само прв, секогаш прв. Малку поразлично кај нас во атлетика, затоа што не сме повеќе сме надворни, или дали на кеј, дали на стадион, и кога доаѓаат посебно рекреативци, сега нели е тренд трчањето, рекреативното трчање, скопски маратон, таков концепт. Ти ги комплексираш луѓето која вака ќе се залеташ. Мислам, затоа викам дека е обратно, затоа што кај нас, например, доаѓаат луѓе затоа што не доаѓаат само за да изгледаат убаво, туку имаат конкретна цел, сакам да го финиширам маратонот. Имаат тајни целта и затоа се фокусирани на тоа. Немаат идеја дали во меѓувреме ќе набилдат, ќе изградат тело, дали ќе запознаат некого. Мислам дека сето тоа попатно се случува и само им дава дополнителен предизвик. Пример, ако се пријавиле на една трка на 5 километри, за 2-3 години ги гледаш дека се пријавиле за полумаратон, тоа е 21 километар. Сите целта им е да бидам Весна, кога ќе порасам сакам да бидам Весна. Кога ќе надминат тој финиш, после предизвик им е цел маратон. После им е предизвик да отидат надвор, не знам, во Берлин, во Токио. Малце друг концептот во атлетиката, што мене искрено тоа им се допаѓа, ама секој со своите, нели, амбиции, приоритети. Цеца, тебе да те прашам, значи, кога те гледаат вака згодна, убава, што мислиш, има повеќе љубоморни погледи, повеќе завид покажуваат луѓето или повеќе ти се воодушевуваат? Па да, мора да постои, значи, едниот дел на публика и другиот. Значи, едните да те туркаат уште повеќе да му докажеш дека можеш, а другите да го оправдаш тоа што ти се восхитуваат едноставно. Сум имала повеќе случаи каде што ми се восхитувале заради тоа што начинот на кој што сум го постигнала тоа со оглед на тоа што имам обврски и како сопруга и како мајка, исто така и како дела. Не ти викаат земи готви мори што се сликаш вака гола. Сериозно такви коментари. И како им земи го тенџерето или замеси тесто напрему на мажот манџа, нема врска, значи не дека не правам, нормално е тоа. Само работата е што секогаш ќе постојат такви луѓе. Колку и да си совршен, колку и да се надоградуваш и ништо да не ти фали, значи секогаш ќе има тука некој кој што ќе те критикува. Тоа не треба да биде причина за да застанеш тука, за да не проложиш понатаму. Нека си љубоморат. Точно, сепак овој спорт е да се докажеш најпрво на самиот себе си, да се победиш самиот себе си, докаде ти можеш да стигнеш со таа форма што нели си ја направил. Секогаш можеш повеќе од тоа, така да повеќе дефинитивно сум имала жени кои што ми се восхитувале. Добро, значи жени кои што ме прашувале како тоа да го направат тие, јас едноставно сум ги кажала. Првата задача како да изгледаат така излезе од којна. Така ли? Тоа е првата нешто. Јас не би рекол. Или најми готват. Не? Или што викаш? Пошто вие викате во теретана ми рекоа стомачните се прават у кујна. Повеќе и во кујна сум јас. Што вики сама си ги правам. Во кујна, зимаш и стомачни, правиш у кујна. Готвиш за стомач. Добро. Повели Мирко? Така едно прашање, јас сакам протеин за стомач. Да. Како може протеин? За да го заокружиме овој дел од разговорот, морам да ве прашам. Каде расте чајот за слабење? Во нива. Добро. Постои ли чај кој што ја ќе го пијам или било кој да го пие и вака ќе си слабееш? Земи написе 2 кила одма, земи написе 3 кила одма. Нема таква магија, нема таква магија. Значи да не веруваме во чај за слабење. Работа, тренинг и диета. И дисциплина. Добро. Нема магички. Кога станува збор за професионалност или за успех, само тоа што ми рече на нива, викаат единствениот начин да ослабиш со чај за слабење е да идеш и да го береш. Е така да. Зависи колку е далеко од местото кај што живееш. Па далеку да нема. Ќе прашаш кај е недалеку. Далеку. Тој од Кина да го земеш, да го набереш. Добро, јас тука ќе побарам еден джингл затоа што имам еден предизвик за вас двајцата. Спремни сте? Спремни. Добро, како рековме колку години имаш? 62. Ти имаш? 47 уште малку. Добро, пропорциите кои ви се на бицепсот? Си ги знаете? Сега негде 44. 44? Не верувам дека толку можда. Толку? Можда. Че да сте имаш нешто поише ти. Не, многу повреди му. Барам джингл, спремни сте за предизвик. Ајде. Само нека прозвучи нешто конкретно. И еве сме спремни. Значи предизвикот е буткање на рака. Добро? Кога последен пат ја практикувавте оваа дисциплина? Последен пат кој практикував ја повредив раката, така да. Леле, не. Види, веднаш почнавте да се правдате, значи ако изгубите. Не. Го вратам за еден надпревар, кога јас како јуниор бев такмичар појде јуниор, он беше сениор и се најдовме во апсолутна категорија, победи Жарко Съдев, сега ќе ти вратам за тоа. Одговори му, реплицирај. Жарко победи, ама ти ме победи. Втор, јас не. Така прво направи. Добро, чекај се. Добро, ајде вака. Чекај да видам. Вака. 2 секунди. Ајде, добро. Хоп, добро, вака. Чекај, можеш. Добро? Чекај, не сум кажала старт. Погледни го у очи. Ајде. 3, 4 и ајде. Ајде, динавивајте. Не му попушти! Не? Откажа раката. Со другата сакаш? Не. Со левата? Не, доста е. Ви благодарам. Победата си ја однесе во Битола. Ете така да се поздравите. Чекај, дај вака да прогласам победник. Не вака, дај вака. Победник, 3, 4. Ева го победникот. Вратете се на место. Дами, сакате и вие? Ајде да видиме сега. Ајде. 3, 4, ајде. Ајде. Да, ние ако може јас со нога вака да се буткам. Не, може со нога сега. Да видам со имате, пази, имаат и слак, тоа е добро. Добро, окей. Имаат по едно простенче, све е добро, значи црно-бело, црна-бела комбинација, одлично. Значи му се извинува сега, само да знаете у позадина и му вика ти попуштив. Така ти се извини? Ти му се извини? Не, друго зборам. Не? Срамно име или како? Добро. Мора сега, слушај. Значи, скопската... Ето да ја оправдаш, ајде. 3, 4, давајте. Дека сум гостинка затоа. 3, 4, прво погледнете се у очи. 3, 4, добро. Чекај. Добро, ајде. Ништо, си оди победата. Уште еднаш да те, ама не, слушај. Мислам дека ова не беше фер. Со левата рака треба Весна да иде. Со левицата. Левицата и е појака. Со левицата. 3, 4, ајде. Левицата е. Враќајте се на место. Браво. Само нека прозвучи нешто конкретно. Епо се вративме, значи ги имаме победниците во предизвикот буткање со рака. Меѓутоа, да ви кажам, ја откривме тајната зошто победила оваа страна. Што правевте по пат, доаѓавте на кај Скопје? Ајде, Цеце, кажи, што имате во багажник? Тегови. На секое застанување, на секоја бензинска станица, ние си кревавме тегови. Значи, си го вежбавме бицепсот, бидејќи имавме пречувство дека ќе имаме еден ваков тип на предизвик во емисија. И едноставно си дојдовме спремни. Што било? Вие немавте тегови. Немавте прилика, не. И плюс клекој. Ми тижете без клека. Добро, немаше предизвик. Не, па ние дека немавме тренинг денес и мораше некако да камуфлираме. Да надокнадиме. Тоа сакав да прашам, кога се станува зависен од тренинзи и во суштина дали тоа е фаза во која што треба да се загрижи човек и да рече чекај што правам? Зависен. Тоа е како кој ќе се заљубиш. Се заљубуваш во... Јас сум се заљубил во спортот, па да, во спортот, во бодибилдингот. Добро, а не е претерување? Не е претерување. Обсесија да ти стане? Добро, моето станало професија веќе, а не обсесија, така да... Никогаш не сум, толку не сум, кога сум се спремал за надпревар, било конкретно за набина, кога не сум се спремал, сум живел и нормален живот, така да никогаш за мене не било обсесија. Апсолутно. И торти и све. Па јас да. Добро, како е таму? Значи обсесија ли е? Да, зависност е. Јас приметувам затоа што ете, сега полека излегува малку од професионалниот спорт и атлетика, меѓутоа дури кога сум била во топ форма, има период кога правиме пауза, например недела-две помеѓу сезони, и во тој период кога не правам тренинзи или нивото. Имаш грижа на совест? Па не е грижа на совест, повеќе телото почнува да ти, како да кажам, да ти изгудалува, почнува на пример на енергија. Да. Тоа мене сопругот ми вика денеска не си вежбала ништо нервозно. Да, ете тоа. Тоа значи ти не си завистерата издувај се. Да. Така? Одма те сеќава дека не си била на тренинг. Дека не си била. Гледаш нека друга физичка разлика. Не, така, значи теретаната бија и на подобрување на различните односи. Значи тоа не го спомнавме, значи што се подобрува со вежбањето. Што се подобрува? Ајде да видиме што. Дали во теретана се станува подобар човек? Дефинитивно да. Дефинитивно? Да. Со спорт генерално. Со спорт, со било кој било каков спорт. Генерално. Се подобрува квалитетот на животот во секој случај. Се подобрува расположението, сонот. Стануваш покреативен, стануваш подисциплиниран, стануваш подобра верзија од самиот себе си, на тој начин излегуваш од твојата комфорт зона и гледаш надвор од тоа од видикот што си го имал претходно, значи не гледаш само напред, туку и надвор, и со тоа значи отвараш нови врати за тебе како личност. Го менуваш погледот кон светот, кога ти гледаш промена во твоето тело, на твојата личност, значи поинаку гледаш на работите околу тебе што се случуваат. Сега, ама важи едно друго правило, вика, ги вежбаат сите мускули на телото. Ама овој мозочниот мускул, сивата мозочна маса некако потешко. Дали треба, прашувам, пред влезот во теретаната, да си има фино лепо една библиотека со книгички, зимаш па дурси на степер да читаш. Може јас да одговорам? Може. Јас кога почнав да тренирам 86-та година, прв пат, бодибилдинг, немавме апсолутно ништо. Ни YouTube, ни социјални мрежи, ниту па некој тренер да ни каже нешто, ништо. За тоа време нас 50 марки беа големи пари. Јас плаќав 50 марки да ми дојде Флекс писанието од Америка на англиски јазик, и за да го читаме и се беревме сите кај мене дома 10-15 души, јас му го читав и му кажав сега се јади вака, сега се вежба вака, така. Значи на почеток почнавме да читаме ние бебе. Ај па тоа реков, затоа реков. Сега не читат. Сега одат сакат по најкратки опат. Да си биде правило, до секоја теретана библиотека. Сега сакат јас одма. Јас пак немаме проблем. Не. Затоа што си за другите паметна глава коса не трпи. Ние си се шишаме така. Чекај уште едно, како рече? Паметна глава коса не трпи. Да. Молим лепо. А за тоа сите билдери немаат коса. Тој што знае тајната. Значи, чекај сега, тоа значи, тие што се во теретана гледаш со коси, не се. Нешто не е во ред. Ама и брада треба да пуштам. Сега што правиме? Ке мора да има. Ке пуштам, отишу. Добро е сега. Знаете што има многу анекдоти за во теретана, вие сигурно ги знаете, меѓутоа едни од анекдотите се клетва кога ќе му испратиш на некој билдер и тоа многу сериозно го сваќа. Да ти сисиш од мускулите. Шо си вака ослабен денес, готово го пресеш. Бара огледало. Јас ке ви прочитам неколку од тие што ја ги знам, ако не ви се допаѓаат моите, можете слободно да си додадете и ваша. Значи која од овие мислите дека е баш онака, може да се осече во корен. Да дае Господ да ти падне тек на малото прсте. Да дае Господ да испуштиш гулаб во теретана. Да даде Господ да не можеш да дигнеш тек дур те гледа симпатијата. Да даде Господ да ти ја затворат омилената теретана и да даде Господ никогаш нозете да не можеш да ги навежбаш, само горниот дел да ти биде навежбан. Тоа последното најлошо. Првото и последното. Да, веројатно последното. Бидејќи теретана и сите да се затворени теретани, јас повторно ќе се снајдам и ќе се извежбам. Дали со камења, дали со дрво. Значи да даде Господ да ти падне тек на малото прсте? Мене тоа најезиво ми делува. Најезива? Да. Добро. Сега сум заплашил тек да не ми падне на нога. Добро. Треба да носиме ние за град градежнички чеги. А што ни една теретана не те спасва, ни една справа. А испуштање гулаб во теретана? Тоа многу пати. Случило и мене колку пати. На сите, и на женски, и на машки, на сите. Да, веројатно затоа има гласна музика. Да. Можеш само да осетиш, ама не можеш да слушнеш пошто има музика. Ја откривме тајната зошто има гласна музика во теретана. Добро. А ова, да дај Господ да ти пукнат шарцевите во теретана пред симпатијата? Мене ми имаат пукнато, ама не мислам. ми имат пукнато. Добро. И? Добро што навреме се видов и си носев резерва и се пресеков. Добро. Тоа беше кај некого теретана. Така ли? Пукаат под терет или? Пукаат старите шорци, сега новите се неквалитетен материјал. Неквалитетен материјал. Затоа секогаш се го проверувам квалитетот пред да нарачам нешто. Сега машките носат хеланги, нема пукање тука сега. Веќе јас одам вежбам, значи не се сликам пред огледало и кога имаш поголем терет нормално, ако не е квалитетен материјалот на хеланката или шорцевите, било како доаѓа тука до пукање дефинитивно. Добро. Ме женски добично клават еден број два помали. И топно. Реално мажите тоа го прават. Сега вика на тие кои што одат во теретана, како им растат мускулите, така им се намалуваат броевите на рамбовките. Така ли? Потесни. Така, може. Еден го прашам што ти толку тесна мица да не ти од 600 делење. Та есто и толков не може да облече. Така се зима. Добро. Таму во тој сад кај тебе Весна, големиот го гледаш, имам поговорки. Ајде да извлечете по една поговорка, секој од вас, да. И земи една па подели го, дајм го на нив. Како хостеса вака. Да, не бараш како хостеса, може да си го подаваат. Да видиме што има и ајде. Повелеле. Може ми проциташ. И тато ветрува? Добра. Не читаш. Што? Празно? Нема научари. Треба помош. Добро. Ајде, Весна, ти почни со твоето, па ќе му го прочиташ и на Мирко. Што вика? Ако ви оди премногу лесно, погледајте подобро, може би оди надолу, непознат автор. И што значи тоа? Трчаш на удолница? Да, трчаш на удолница. Кај нас, да, се слагам со авторот, со непознатиот автор. Затоа што ако ти оди премногу лесно, значи стварно нешто не е во ред. Кај нас маратон вообичаено се смета дека тоа е кој најголемиот предизвик во спортот и нешто најнапорно и нема лесно. Нема лесно. Добро, ако е лесно, не е неарно, да не се стркалаш. Или ако го завршиш маратонот или на сред трка не почне нешто да те боли, нешто не е во ред. Потоа, ако немаш воспаление, не си вежбал. Добро. Има една поговорка за атлетичарите. Ушова горница и нема повеќе удобници. Нема повеќе удобници. Во тој стил, да. Ајде. Филозофски. Да. Цецар, ти? Нашата најголема слабост лежи во откажувањето. Најсигурниот начин за успех е секогаш да се обидете повторно. Дефинитивно, значи, ова како јас да сум го кажала, оној кој што се откажува, значи, е човек без карактер. Не се откажува, значи, ако денеска не дигнеш, утре можеш. Нормално, значи, не еднаш, два пати, пет пати да пробаш, значи, бидејќи секој пат кога се обидуваш, си се поблиску до целта. Добро, ајде, Мирко, што ти? Пред се, подготовката е клуч за успехот. Така. Па да, то треба да се подготвиме прво ментално, нели, да се створи некој план за понатака, нели, тоа да се оствари, да се реши. За јас би рекол дека би додал само дека и да си има план Б. План Б, План Б, секогаш како клуч за успехот, па да. Добро, нека биде така. Ајде, што вика твоето? Шансите не се случуваат, вие ги создавате. Така ли? Така и никако поинако. Никако поинако. Затоа што Майкл Джордан рече, можам да признам неуспех, ама не можам да признам да не пробаш. Добро. Моето вика, оние кои те сакале пред да успеш, по твојот успех нема да те сакаат. Славата и успехот не се простуваат. Може сите заедно да заклучиме дека ова е така? Апсолутно. Така е. Така е, не се простува. Ти викаат некогаш Паљо, што имаш мускули? Или не ти ја признаваат, не ти го признаваат успехот што си го постигна? Цел живот е како фудбалски натпревар. Секогаш еден дел ќе вика уа, а еден дел браво. Ако ти му обратиш внимание на тие што викаат уа, нема да стигнеш нигде. Ама твојот извик е Ура! Ура! Викам ура за джингл. Одиме. Само нека прозвучи нешто конкретно. И добро, веќе сме при крајот, значи останува уште да ги донесеме крајните заклучоци. Фантастична дискусија имавме и секако да ви дадам подароци за тоа што прво за победниците, а потоа и за оние утешна награда кои што не успеа во предизвикот, меѓутоа не значи дека се помалку вредни наградите. Бидејќи денеска е недела, значи постои она фраза која што сите ја кажуваат од утре, односно од понеделник ќе почнам да вежбам. Дали постои некаква магија, некаков магичен прав, нешто да се испи и стварно да почне од понеделник да вежба? Што им правиш ти или како ги Советуваш? Во последно време јас порано многу поќе му велев треба да прекинеш со пушење, треба да почнеш да вежбаш, види каков си изгледот, треба да го подобриш. Сега како што вреди времето престанувам се помалку да му зборам, така да оставам тие сами да се мотивираат, дали ќе му текне или не. И сега има на група на луѓе ме лажат, некој ме лажи 6 месеци, некој на година. И кој ќе ме најди, знаеш што, откако ти е работното време, понеделник како работиш. Понеделник почнувам, готово. И сега му велам ќе заменам комбе, ќе идам по дома, ќе ве фрлам ковриќа компири во комбето, ќе ве носам и ќе ви искипам в теретана и да почнете да вежбате и прекуглам и стодени со овие лагите и сапочувате тротоарот, да го менаме каде да одам и преминува отасане ми мавка здраво и заминува на брзина, да му речам понеделник сме денес. И те паѓа со комбето, ќе не носи во теретана. Добро, како ти ќе ги мотивираш да почнуваат од понеделник или од среда? Да почнуваат, да не чекаат да дојде понеделник. Значи од денес, од вчера почнете. Има теретани отворени во недела, може и во недела. Да. Дури има теретана 24/7 што работи во Битола. Ако не на кејника трча. Ако сака, значи, доколку сака, значи може. Не мора да го чека понеделникот. Ми вика како се мотивираш ти? Јас не се мотивирам, јас сум само дисциплинирана. Тоа е тоа. Добро, како? Јас не ги мотивирам да дојдат да почнат од мене. Сега кој ќе кажа ќе дојдам од понеделник, јас му викам почни се од зашто од понеделник чекаш да помине цела недела, почни се од денеска, почни се од утре. Така, што ќе дојде во теретан. Не од први ќе почнам, па добро викам истото тоа. Да, од први, од 15, 17 истото е. Не можеш. Што ги кажеш повеќе? Од понеделник или од први е само изговор. Почетот сега веднаш. Веднаш тоа е. За трчањето е исто? Исто, апсолутно. Само првиот чекор од врата да го направиш, тоа е најтешкиот момент. После тоа е селесно. Добро, епа, фантастични одговори ми дадовте. Ви благодарам, ги мотивиравме, ни остана само неодговорено прашањето зашто вика дека дебелите луѓе се среќни, што значи тоа слабите и деневежбаните не среќни ли се? Не, обратно, сите спортисти мислам дека се посрекни од тие што не се спортисти, да не ги напредам сега. Добро. Од тие лачи хормону на среќа со живо како спорт. Точно. Факти. Добро, значи имам подароци за вас. Да, и за мажите имам орхидејата на сопругата Кеја. Да. Повели. Значи, еве тука имаме исто и од нашите драги пријатели од Меркур, нашиот генерален покровител, исто. Значи, дека победивте, де. Добро. И секако она што им фали, секогаш е добре дојдено нели на вежбачите, на оние кои што спортуваат, се витамини, минерали. Значи, тука ги имате нашите драги пријатели Кенди. Повелете, сите ги добивате истите. Pink Staff, ова е за чистење, чистиш се. Мислам дека ќе се најде и во теретаната, затоа што и слушав дека хигиена, барем вежбачите не одржуваат доволно, ама со короната почнале, затоа што ете така. Одвај, арно. Да. Значи, она што му треба на секој спортист, секако е гел, ова е за ладење, значи генерално ако има нека вкочанетост, некоја воспаление. Сега за рацете, јас и Мирко ќе се намат. Да му даеме на Мирко подобро. Значи, кедров ајс балзам, од природни состојки ќе пробате, ќе ми кажете. И имаме тука HyperMen, терапевски производ кој што генерално е за намалено либидо. Слоганот е не се спушта. Не знам дали билдерите имаат проблеми со сексуалната активност. Јас не. Нема. Добро. Може некогаш во иднина. Добро. Баш напротив, со вежбањето се зголемува. Благодарам уште еднаш. Ве поздравувам и вас, драги гледачи. Не заборавете секоја недела 17 часот на Телма телевизија нешто конкретно. Ако не сте не гледале премиерно, тогаш тука сме на YouTube, на Facebook, на Instagram, на TikTok и не заборавајте посетете ги vega.mk кои што се грижат за мојата насмевка, може да се грижат и за вас, за вашата и купете си секако убавен и здравје. Поздрав! Не заборавајте да кликнете subscribe и не заборавајте да го кликнете звончето за секогаш кога имаме нова содржина да добиете известување.